Изградба на мост на Сушевски порој и изградба на пешачка патека во село Владевци се двата нови проекти со вкупна вредност од околу 3,3 милиони денари, за чија реализација Општина Василево потпиша договори со фирмите изведувачи. Вкупниот буџет за изградбата на мостот е околу 1 милион и 300 илјади денари, а средствата се обезбедени од Министерството за локална самоуправа и Бирото за регионален развој. Едниот е за изградба на мост на поројот кој веќе е во завршна фаза во населено место Сушево, заради обезбедување на што подобра фреквенција на граѓаните и на моторните возила од едната страна на населеното место на другата. Се надеваме дека овој проект кој е потпишан денес со компанијата Жикол ќе се реализира во брзо време, односно пред отпочнувањето на есенскиот период, со што и граѓаните ќе можат да го користат. Вториот проект е потпишан со компанијата Евроградба, инаку се работи за изградба на пешачка патека на територијата на населено место Владевци. Знаеме дека таму при обилни врнежи имаме и надоаѓање на обилни води од на самиот магистрален пат и со тоа сакаме да заштитиме не само сообраќајот, да обезбедиме што подобар сообраќај, туку имаме и осветлување на самата пешачка патека која ќе се гради, а е во ширина од 2,3 метри. Патеката во населено место Владевци ќе се протега покрај магистралниот пат во должина од 320 метри и ширина 2,3 метри. Истата ќе биде осветлена, со што ќе се зголеми безбедноста на сите учесници во сообраќајот во текот на целото деноноќе. Средствата за реализација на оваа активност се во висина околу 2 милиони денари и истите се обезбедени од буџетот на Општина Василево, а градежните активности на овие два проекти комплетно треба да бидат завршени за 3 до 4 месеци.